До среда вечер нова влада, веќе од четврток ќе се стартува со работа. Најавува мандатарот Зоран Заев, кој синоќа го достави до собранието предлогот за состав на влада и програмата. Заев најавува дека приоритет ќе биде укинувањето на екстерното и измените на изборниот законник за да се овозможат локалните избори. Најглавната работа ќе оди на две линии во новата влада. Првата е комплетно организирање состанот и екипирање на тимови заради реформите. Ќе препознаете и во министрите без ресори како ќе провеуваат надлежности на предавање на надлежности околу реформскиот процес. И таа е една трака по која што ќе се движи новата влада. Втората паралелна трака е унапредување на совкупниот квалитет на животот на граѓаните. Председателот на Собрание Тала Џафери седницата за избор на влада ја закажа за утре во 11 часот. Пратениците имаат 48 часа за дебата по предложените министри и програмата и до среда на полноќ треба да се гласа. Се очекува на седницата да присуствуваат сите пратеници. За председателот на ВМРО ДПМН Никола Груевски Заев предлага слаб состав на владата и не верува дека има реформаторски капацитет. Така што не може да стане избор за реформска влада. Напротив, може да стане избор за антиреформска влада, ова што сега се предлага на шверцески начин да се промени низ парламентот. За новата влада, предводена од Заев, се очекува да гласаат 62 пратеници, само еден повеќе од необходниот број на гласови за избор на влада.